Во два нови случаи, Total и Tiffany, што ги беле одени специјалното јавно обвинителство, собственици и управители на неколку фирми затајувале данок. Станува збор за сума од 240.000 евра. Компаниите биле користени како параван, преку кои си купувале опрема и набавувале услуги за себе. Доказниот материјал упатува на основано сомнение дека за даночните од 2008 до 2015 година, осомничениот како управител на наведените правни лица ја намалил основицата за пресметување на данок на добивка, го злоупотребил правото на одбивка на ДДВ и не пријавил лични приходи кои задолжително се пријавуваат согласно законот за персонален данок од доход. Во случајот Total вклучени се 4 фирми: Total Marketing агенција, Total Marketing, Total Media Center и Media Max. Според моменталната состојба за собственост и менаџирање од документите од централен регистар, стои дека во делот фирмите како собственик или управител се јавува Драган Павлови Гилатас, додека пак во случајот Tiffany вклучени се две фирми, Smart Center и Smart Group, а во едната како собственик се јавува Лимба Талеска, мајка на Ивона Талеска. Телевизија 24 ги контактираше Павловик и Ивона Талевска. Павловик вели: не се препознавам себе си во нејзиното излагање. И покрај тоа што Ивона Талевска ни побара прашања преку SMS, до овој момент не ги одговори. Од СЈО велат дека додека од една страна се затајувале даноци, за потребите на фирмите се правиле невообичаени набавки. Ќе ви наведам неколку примери од асортиманот кој што наводно е купен за потребите на тие правни лица. Например, според доказите, наводно, за потребите на правните лица е купена е долна облека од 500 евра или облека с долништа, чевли, ташни и ремени во износ од 33.508 евра, очила, шминки и пудри за 1009 евра и други работи, како што се луксуден мебел, точаци, сигурности врати и слично. Пред почетокот на пресконференцијата, новинарските екипи на Сител, ТВ Нова, ЕДО Вечер и порталот Курир ја напуштија пресконференцијата со образложение дека се ја оврши притисок врз медиумите. Обвинителката Ристовска тврди, ниту еден медиум не е под истрага на СЈО. Ти отворени истраги, не е отворена истрага против ниеден медиум за да се зборува дека ние правиме директни притисоци врз медиумите. Доколку одредени лица кои што се собственици или на друг начин поврзани со одреден медиум сториле кривични дела кои што се сами за себе кривични дела и не се поврзани воопшто со работењето на медиумите, се разбира дека во наша интерес и во интерес на сите е да се утврди дали на вистина тие кривични дела се сторени, да се спроведе истрага и на одитот истрагата да покажат подоцна дали и ќе стои кривична одговорност за овие лица. Ова се први случаи што СЈО ги отвара за даночно затајување.